Државната изборна комисија не е шалтер за, се извинувам што вака ќе се изразам, но содржината на приговорите ме упатува на тоа. Не е шалтер за изгубено и најдено. Па некоја партија, ако и фалат гласови, да ги бара во ДИК. ДИК ги утврдува гласовите на граѓаните. ДИК ја почитува волјата на граѓаните. Партиите, гласовите што им фалат, политиката да не ја мешаат во ДИК, а гласовите да си ги бараат кај граѓаните. Така одлучиле граѓаните и ДИК, врз основа на оригиналните записници, зададените гласови на граѓаните, го утврди изборниот резултат.